И годинава во време на летен распуст, Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци преку Фондот за надарени и талентирани ученици ги почести најдобрите од државните натпревари. Наградите на учениците вчера им ги врачи директорот на училиштето. Преку Фондот за надарени и талентирани ученици и годинава Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци одвои буџет со кој се обезбедија награди за учениците кои во текот на веќе изминатата учебна година постигнаа награди на државните натпревари. Во екот на летниот распуст, училиштето традиционално ги почести најталентираните ученици и за истите во текот на вчерашниот ден организираше средба на која им беа врачени наградите и потенцирани успесите. Награди добија ученици кои се здобиле со државни признанија, односно прво, второ и трето место на државните натпревари во учебната 2017-2018 година од областа на повеќе предмети. На својот Facebook профил, училиштето ги објави имињата на наградените од државните натпревари, меѓу кои се споменуваат Дарко Стојчев со освоени први места по биологија, хемија и физика и второ место на државниот натпревар по географија. Даниела Ризова, второ место освоено на натпреварот по македонски јазик, Борјана Трајкова, исто така за освоено второ место на натпреварот по македонски јазик, Костадин Трајков, прво место во атлетика и Ангела Карова, второ место на атлетика. На овие ученици наградите обезбедени преку Фондот за талентирани и надарени ученици, вчера им ги додели директорот на училиштето Никола Нешковски, кој исто така со пофалници ги почести и учениците и наставниците, односно нивните ментори, а благодарници им додели и на претставниците од бизнис заедницата со чија што помош и донации функционира Фондот за талентирани ученици. Инаку, покрај имињата на големиот број ученици кои се истакнуваат со својот труд, особено се забележува името на ученикот Дарко Стојчев со најмногу освоени награди, од кои поголемиот број се први места, па вреди да потсетиме дека токму Стојчев годинава беше изборот на училиштето за првенец на генерацијата, кој само пред два дена се пласираше и како прв или најдобар на селекциониот натпревар за меѓународна јуниорска олимпијада. Вчера многу успех и само позитивни знаења на наградените ученици, но и на останатите им посака и директорот на училиштето и наставниците. Наградите, велат, се само еден знак на внимание и мотив учениците да продолжат да чекорат по патот на најдобрите.